ако веќе се слуша секогаш. Посебно првиот говор, тоа беше јако. Само сакам ова како Македонија да се слушни во целиот свет, сега да се предади. Заедно со сликата на Господ Божјот. Покажуваме дека постоиме, затоа што очигледно некој не признава дека постоиме. Покажуваме дека постоиме, дека сме свесни, дека сме македонци, дека зборуваме на еден друг јазик, дека имаме некоја друга култура. А што би биле добрососедски односи, да третиот пат кога ќе одам јас да побарам виза, не би го прелат пасошот без никакви објаснувања. Јас се зовем Дерде Мезисмет, иначе сам институтина, студирам овде во Скопје, на Машинском факултету Универзитет Кирил и Методиј. Резултатот веројатно ќе постигнати одличен. Ако буде требало, ми сме ту студенти поново организовати, али само да се постигне цилј. Јас сум Kesman Bogdan. Дошао сум не ја, него сви кои су дошли из Косово, дошли смо да протестуваме против свих неправди кои муче луѓе и народе у свету. И ово што се ради против македонског народа у Егејска Македонија и на граници Грцкој, тоа е неправда коју хочемо да уклонимо и на овај начин протестујќи. Сада када се бришу граници во Европи, ствара се нека граница бариера измеѓу егејских македонаца и македонаца Југославија. Кој тоа заузима и чие е тоа право? Против тога се боримо и боричемо се да преживиме. Па сепак преку мртви, преку жртви, преку здравни, преку главни, преку сеот други презрено и просто дојдовме до нашиот пел и честен опстој. Имаше векови на црната боја, кога само свети Климент Охридски ги представуваше и целиот македонски народ, и целата македонска земја. И никој немаше дрскост да рече дека сме малољубен народ и неважна земја. Од гравите на нашите мајки тече крвта на комитите, тече крвта на војводите, тече крвта на партизаните. Од градите на нашите мајки тече пискотот на 30.000 деца од корнаци од мајчина утроба и стерани по светот, посејани како проповнатици. Од градите на нашите мајки тече немоќта за отпор пред расцелувањето на нашите пирински браќа. Од градите на нашите мајки тече немиот крик на пресечените јазици во непризнатите и обесправените делови на Егејот од Македонија како знак. Ние сме тука, лице в лице со грчките власти, најсилно што можеме, најсилно што можеме да го искажеме нашето природно човечко право еднакво да бидеме македонци, како во Југославија, така и во Грција, Бугарија и Албанија. Решително ги бараме нашите национални и човечки права со подадена рака за заедничко вчекорување во 21-виот век, каде што слободната европска личност ќе ги ужива плодовите што ние заедно треба да ги создадеме. Патот кон истината е отворен само за благоразумните, за оние што ги прифаќаат цивилизаторските процеси кои веќе се темелат единствено на толерантност и меѓусебна соработка. Самите пароли го кажуваат тоа. Прочитајте ги паролите, ќе видите све што мислиме ние младинците за овие демонстрации. Ото биржачи многу за нас. Ни истера од огнишата нас и додаме до тука, зашто се бораме за правдата. Вие сте Егејска Македонија? Не ме пуштат, ни децата не ме пуштат. Децата на родија тука не ме пуштат во Егејска Македонија. Мислам дека во 20 век нешто ненормално е да постои една држава која ги негира, која се прокламира како, мислам, една цивилизирана нација од кај што почнале прво олимписките игри. Не би смеело овака да се постапува со македонскиот народ, малцинството. Ние не се мешаме во внатрешните работи на Грција, само сакаме на македонците да му се дават оние човечки права кои што би требало и тие да го уживаат како сите народи во целиот свет. И нашата порака е всушност во тој правец насочена. Доаѓате организирано од негде? Да, организирано од ДНР Гринвест 11 октомври од Прилеп. Јас се викам Жаклина Атанасовска, живеам во Австралија, а македонка сум попотекла, овде од Скопје. Слушнав на вести сношти дека ќе има демонстрација против грчкото мислење за македонскиот јазик и дојдов со пријатели, мислам и јас исто во Австралија работам како учителка по македонски јазик и море јас, на пример, да дојдам и исто така да се борам за таа правдина. Иако сум од Австралија. Ка студенти, младино-македонска, младино-југословенска. Секако провокациите и омаловажувањата од страна на грчката влада кон Македонија го достигнаа својот врв, ние студентите и младината решивме да не молчиме повеќе. Нашиот глас е одлучен и јасен и тоа не е повик за милост, туку глас против оној што безмилосно го сее семето на дискриминацијата и недовербата меѓу нашите народи. Културните барикади, духовните бариери и железните порти во време кога Европа ги брише границите се доказ за нехуман однос на Република Грција и нејзиното највисоко раководство кон нашите сонародници кои живеат во Република Грција, како и против се што е македонско. Бедно и безсмислено звучи зборот виза кога се користи во комуникација меѓу најблиските соседи, спречувајќи ја слободната размена на идеи и луѓе и создавајќи длабока клима на недоверба. Неразумно е кога културата и целокупниот потенцијал на една земја е изманипулиран за задавање ниски удари на својот сосед, воспоставување вистински геноцид врз него. Сочувствуваме со чемерот на македонците од Република Грција, што не можат слободно да го изразат својот национален идентитет. Сочувствуваме со сите оние кои на својата кожа го почувствуваа безмилостниот глеб на дискриминаторот. Сочувствуваме со сите оние кои одамна не ги виделе своите најблиски и родното огниште. Немаме никакви територијални претензии кон Република Грција, ниту молиме за признавање на македонскиот народ, македонските универзитети. Неотуѓиво е правото на секој народ, на секој поединец да има свој идентитет. Затоа, уште по-парадоксално звучи кршењето на човековите права, непочитувањето на меѓународните документи и донесувањето на акти, што значат негирање на цел народ, кој за жал се уште мора да се бори за место под сонцето. Негирање на универзитет, чии што дострели се непобитни и се одамна извесени од рамките на Југославија. Заре може да се негира она што го потврдуваат бројните европски, светски симпозиуми и собири? Зарем треба да молиме признавање на нешто што постои, нешто што е прифатено и афирмирано во целиот свет? Бараме од Република Грција да почне да се однесува цивилизирано, да го почитува позитивното меѓународно право и да не заборави на фактот дека сме на прагот на 21-виот век. Само така односите меѓу македонскиот и другите народи и народности на Југославија и грчкиот народ ќе станат добрососедски и ќе значат подобро утре за заедничкиот простор што го нарекуваме Балкан. Се надеваме дека целата прогресивна јавност ќе го разбере нашиот револт и ќе го поддржи апелот за почитување на основните човечки права на секој парче и во секој кат на оваа планета. Поаѓајќи од овие состојби и факти, ја денесуваме пред Република Грција следнава декларација. Прво, Република Грција во духот на современиот цивилизацијски развиток и незините меѓународни обврски должна е да престане да го негира националниот идентитет и самобитност на македонскиот народ и на Социјалистичка Република Македонија како негова држава во рамките на Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Ваквото однесување од страна на Република Грција е во спротивност со декларираната спремност за добрососедски односи и соработка со нашата земја и представува израз на непризнавање на уставното уредување на Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Второ, во согласност со правата на самоопределување на секој народ, како цивилизацијска вредност и општо признато начело на позитивното меѓународно право, афирмирано со повелбата на Обединетите нации, Општата декларација на Организацијата на Обединетите нации за човечки права и основни слободи, пактовите за правата на човекот, декларацијата за начелата на меѓународното право за пријателски односи и соработка меѓу државите, во согласност со завршниот документ од Конференцијата за европска безбедност и соработка во Хелсинки и други меѓународно право, правни документи на кој е потписник, Република Грција има меѓународна правна и морална обврска да го почитува постоењето на Универзитетот Кирил и Методи во Скопје како непобитен факт и израз на македонската културно-историска и национална самобитност и саморазвиток. Трето, Република Грција во согласност со меѓународната практика и интересите на својата научна, културна, стручна и поширока јавност, нема право да го забрани студирањето на грчките граѓани на Универзитетот Кирил и Методи и нема право да ги отфрла стекнатите дипломи на неговите факултети. Размената на искуства и знаење, соработката на македонските и грчките универзитети е потреба на времето и на иднината и представува израз на взаимните реално присутни интереси. Вештачките и анахронистички бариери порано или подоцна ќе ги отфрли напредната и демократската јавност во Грција. Четврто, истовремено Република Грција... Четврто, истовремено Република Грција е должна да го признае постоењето на македонското национално малцинство во Грција. Тој цивилизаторски и демократски чин ќе ја почитува реалноста и предпоставува елементарни човечки права и слободи на македонците. Право на образование, училишта и културни институции на мајчин јазик, издавање на периодични и други публикации, учество во програмите на радио и телевизијата, слободна употреба на мајчиниот јазик во службената комуникација, како и право за употреба на собствените лични имиња и на географско-топографските имиња на родниот крај во нивна изворна форма. Тоа исто така значи и право да се вратат во родните места, да ги посетуваат татковите огништа, да ги уредуваат гробовите на своите предци и блиски и да ги зачуваат собствените имоти. Пето, оваа декларација ја составивме и ја доставуваме бидејќи како млади, образовани луѓе, отфрламе да веруваме дека било која земја или било кој народ својата иднина сака да ја темелат на затворање и на поделби. Убедени сме дека тоа не е интерес на грчкиот народ и на младите во Република Грција. На нив, како и на целиот свет, им нудиме искрено подадена рака за сестрана соработка, културно и научно комуницирање во интерес на стабилните меѓусоседски односи. Тоа, уверени сме, е од интерес на нашите две земји, на вкупните позитивни процеси на Балканот во интерес на заедничката иднина. 23. ноември 1988 година. Универзитетска конференција на Сојузот на социјалистичката младина на Македонија Скопје. Моделовите што изминаа до Универзитетската конференција на Сојузот на социјалистичката младина на Македонија Скопје во знак на поддршка на нашата мирна демонстрација пристигнаа повеќе телеграми од целата земја и од наши селеници што живеат во Торонто, Перт, се заблагодаруваме на ваквата поддршка на младинската организација и наставниците од училишниот центар Јосиф Јосифовски од Гевгелија. Македонската заедница од Мелбурн, Австралија. Општинската конференција на Сојузот на социјалистичката младина Струмица. Општинската конференција на Сојузот на социјалистичката младина Охрид. Електронската индустрија, основна организација на Сдружен труд ВК Керамика Гевгелија. Одборот на децата бегалци Торонто, Канада. Одборот на децата бегалци од Егејска Македонија, Мелбурн, Австралија. Македонско-канадскиот комитет Торонто, Канада. Младите од училиштето за насочено образование Кирил Пејчиновиќ и Никола Стејни Тетово. Универзитетската конференција на Сојузот на социјалистичката младина на Словенија Љубљана. Крсте Поп Стефанија Крањ. Општинската конференција на Сојузот на социјалистичката младина Куманово. Универзитетската конференција на Сојузот на социјалистичката младина Белград. Би сакале да ве запознаеме со содржината на некои од нив, не сакајќи да направиме разлика во чувствата на поддршката од сите поединци, организации и асоциации, цитирам. Драги сонародници, Македонската заедница од Мелбурн и Австралија, која на 24.11.1988 година ќе излезе пред музеот на Викторија за заштита на својата самобитност и човечки права против фалсификувањата на грчката влада, ве поздравува по повод на вашата благородна акција која ќе се одржува пред грчкиот конзулат во Скопје. Подпиремо ваше захтеве југословенски влади и стем туди мирне демонстрации пред грчким конзулатом, универзитетна конференција Зведе социјалистичне младине Словенија и Љубљана. Далеку од вас и од Македонија, но со срцето и мислите со вас и Македонија, ви се придружувам по ваков пат во демонстрацијата пред грчкиот конзулат во Скопје заради дискриминаторскиот однос кон Македонија и македонците од страна на Република Грција. Крсте Поп Стефанија Крањ. И на крај телеграма од ректоратот на Универзитетот Кирил и Методи и ректорот на нашиот универзитет.